Согласно владината одлука, од денес производителите и трговците на основни животни намирници треба да ги намалат цените. Според министерот за економија Бектеши, размената на податоците треба да се случи денес, пошто ќе бидат формирани намалените цени. Денеска е објавена одлуката во службен весник. Согласно сите информации што ги имаме од пазарен инспекторат, до 3 денеска требаат сите производители и дистрибутери да формираат нови цени кои ќе им ги дадат на ланците на супермаркети. Согласно тие нови цени кои ќе ги понудат, ќе имат намалување на цените на овие производи. Во целата ситуација со нивелирањето на цените, едно од главните прашања е дали трговците ќе бидат спречени доколку креативно на штета на граѓаните се обидат владината одлука да ја изманипулираат. Најважно за нас е да не има злоупотреба во страна на договорите што ги имаат ланците на супермаркети со производителите и дистрибутерите. Што значи тоа? Дека кога сме ги донеселе одлуките да важат 3-4 месеци, тие можеле да ги вкалкулираат или пак да ги изголемат процентите на годишни работи или пак дополнителни трошоци во другите месеци каде што немало одлука и затоа сега донесовме за цела година да не важат тие договори. Владината одлука за намалување на цените и напорите да нема изигрување на владината одлука се за поздравување, но од Асоциацијата на потрошувачите сепак предупредуваат. Потрошувачите при купувањето на производите треба да внимаваат и да пријават во државен инспекторат ако приматат дека доаѓа до нагло покачување на цените, нели на овие основни продукти на кои што ќе биде ограничена маржата и доколку се сомневаат веднаш да го пријават, нели за да не дојде до злоупотреба од страна на трговците кои што во овој случај нели знаеме дека можеби би тргнале кон таа насока. Инаку, владината одлука за замрзнување на цените од списокот производи се однесува до крајот на годината, а во меѓувреме полека се стабилизираат и берзанските цени на брашното, сончогледот и други клучни сировини.